Dashur miq, përsipas së bashku me të gjithë. Premierot në Albania Edi Rama potvrdi dhe ka se spasjen e qytetërisë së tij Osum Lica od Podur Natinite. Prej objavës në Facebook Rama veli dhe ka na skoro në spasuaçki të ekipi që im se pridurxhat i ekipi od Kosovo, Italia, Grecia, Francia, Turqia, Serbia, Crna Gora. Rasti deshi që në momentet e para pas lëkundeve të forta të gjendesha. Sot bina të saka që da bidan prisuten vë momentot kua givadeja përvi të zhërtvi. Bef prisuten so se mejsvata koi ki zagubia svojit e bliski vudrač. Niko është njëma da zaboravan bolkata koja ima shede brat za svojot asistra. I mi spratjam sočustvo na side semejstva. Im vetuam na side semejstva koji čekaat sproti urnatinite svojite najblis dhe ka tja napravime se da gi spasime tije koji što se ušte dišat, a za žal se naodjat pod urnatinite. Side ekipi se angažirani i pravime se za da spasime čovečki životi. Ministerката за одбрана на Албанија Олта Джачка вели дека многу е важно да се верифицираат штетите и да се направи точна прогноза. Ние тетер годитие кресоре е шкалас 5.5 ритер. Епицентарот беше во Драч, од тој момент имаше над 100 секунди протреси. Драч и Тумбата се најпогодените градови. Под опасност освен граѓаните се и спасувачките екипи. Сите пожарникари се упатени кон Драч и над 1000 полицајци и стотици лекари се подготвени. Секоја земја тешко би се соочила сама со вакво нешто. Стигнуваат специализирани групи од нашите сојузници и Европската унија. Министерството за внатрешни работи на нивната веб страница побара помош до граѓаните кои се опфатени од земјотресот. Представител на Демократската партија Лјус Зимбаша реагира преку Facebook, тој побара владата веднаш да објави вонредна ситуација. Сите на нозе, безусловна солидарност, како браќа и сестри од една крв, од една нација, да бидеме ето тие кои ги изгубија најблиските, до повредените кои што се уште се шокирани и тешко оштетени. Министерката за здравство и социјална заштита Огерита Манастриу извештуваше од регионалната болница во Драч дека се повредени 176 лица и добиваат соодветна лекарска помош во оваа болница.